Почитувани љубители на духовни, хумани и културни вредности. Се чувствувам особено почестен што можам по четврти пат да ве поздравам на овој филмски фестивал кој се одржува под закрила на Пресвета Богородица, мајката на Спасителот на светот, Господ Исус Христос. Насловот на фестивалот е поврзан со денешниот празник Покров на Пресвета Богородица, а настанот што го слави црквата денес се случил на 1 октомври 911 година, по стариот стил. И тоа на едно ноќно бдение во Богородичната Влахернска црква во Цариград. Меѓу народот верен бил и свети Андреј Јуродив со својот ученик Епифаниј. Во четвртиот час од ноќта, за време бдеењето, се јавила Пресвета Богородица со раширен омафор, со кој го покривала целиот народ. Ваквиот начин на јавување на Богородица продолжува до денешен ден, што е многу битно да го знаеме. Поради тоа, денес во светот многу градови, хуманитарни установи и други организации ја почитуваат Мајката Божја како своја заштитничка и молитвеница пред Бога. Тоа се должи пред се на нејзината совршена чистота и светост, со кои се удостоила да го роди Спасителот на светот. Огромен е бројот на поети, писатели, музичари, композитори, иконописци, фрескописци, градители, филмски режисери и сниматели, кои во минатото и денес се вдахновени, инспирирани од неа за дела од непроценлива духовна и културна вредност. Љубителите на филмската уметност пожелувам во филмовите од овој фестивал да откријат духовни и хумани вредности, што ќе им бидат поттик за лична духовна преобразба или надградба.